30 јануари е 30-тиот ден во годината според григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 335 дена. 1830 година е роден Григор Прличев, истакнат македонски писател од времето на романтизмот и значаен претставник на македонската книжевност од 19-тиот век. Овој гениален книжевник, според јазичната припадност, е тродомен автор, грчки, бугарски и македонски, и ги обединува во себе нивните специфични карактеристики и епохата во која живее и работи, класицизмот и романтизмот како стилски белези. Тој е писател кому Македонија му е љубов и судба, и болка и очај, и неопходност, и тага, и лулка, и гроб. 1875 година е роден Климент Шапкарев, македонски револуционер, учесник во македонското и одринското револуционерно движење, член и војвода на Македонската револуционерна организација. 1948 година во Њу Делхи е извршен атентат врз Махатма Ганди, водач на индиското ослободително движење. 1951 година во Битола почина Павел Шатев, македонски револуционер, родољуб и публицист, еден од легендарните солунски атентатори, наречени Гемиџии, крунски сведок што остана да раскажува за она што се случуваше во Солун во 1903 година. Неговиот живот е мошне бурен и мачен. 1996 година, како прилог на весникот „Вечер“, излегол првиот број на весникот „Занаетчија“, гласило на Здружението на занаетчиски и други самостојни стопанственици на град Скопје, Стопанска комора на Македонија. 2000 година почина Славко Јаневски, македонски писател, сценарист и сликар. Во 1945 година излезе неговата прва книга поезија „Крвава низа“. Неговото книжевно дело е мошне богато и разновидно. Последното негово дело е романот „Депонија“, објавено во 2000 година. 2005 година во Ирак се одржани избори за Националното собрание, први слободни избори во последните 50 години.